Калумнин са шкотски ютубер со повеќе од 73 000 следбеници. Тој е светски патник, кој објавува видеа од целиот свет на неговиот канал Калум Аброт, додека повеќето јутубери сакаат лежерни патувања полни со задоволства, луксус, песочни плажи и скапи хотели, Калум ужива во истражувањето на помалку посетените земји и повеќе непознати делови од светот. Херсон во Украина, кој беше под руска контрола, фавелите во Бразил, палатата на Садам Хусейн во Ирак со ограничен пристап, Ерусалим, Сирија и Пакистан се само некои од многуте места што Калум ги посетил. Наунилат му откри како патувањето на такви места му ги отворило очите. Се што објавува на YouTube, вели, е навистина такво како што е во реалноста и ништо не украсува. Се чувствувам некако привилегиран, што можев да посетам такви места, изјави тој. Неодамна, Калум отпатува во Украина за да разговара со луѓето што живеат таму и од прва рака да види ништо поминува земјата. Тој бил сведок на повеќе бомбашки напади во областите во кои се наоѓал и разговарал со луѓето за тоа како се справуваат. Имаше тешки моменти кога бев таму каде што можеше да се видат тела како лежат на улица, рече тој, додавајќи дека е срцепарателно да се сведоци на такви сцени. Но, во текот на денот атмосферата во градовите е жива, а луѓето одат на шопинг, како и обично секој ден, објасни овој јутубер.